Кај е шефот бе? Пешман, не доаѓа. Нема везе бе, не разбирате. Fashionable, лејте, човек. Кај сте бе, дечки? Шо сте волку даун бе? Дајте малце поживо, пролет дојде. Пролет дојде, колку што дојде живот у Македонија. Еј, дечки, ајде малце побрзо, нема многу време. Кажете шо ќе се снима денеска, кој шо ќе работи? Че, ја ќе одам кај министер на Јунистан. Абе, ти не си лашка, ти не си ни новинар. Пошто го прекета Ланчо да оди да прави муабет со еминентни луѓе, односно треба да прави муабет со директори на затвор, јас ќе фатам било што ми дајте, затоа што цело време правам муабет со, условно кажано, генијалци. By the way, не можам да сватам како нема баланс помеѓу односот на новинарите во редакцијава. Ај, чао. Кај отиде, бе? Шо студираш, бе? Шо студираш? Ова ти е со лекар фармацевт. Шо сте у филмот сите, бе? Шефе, знаеш како се вика љуто женско на турски? Како? Ифрит. Е, имам нешто работа на изглед, значи, ќе фатам нешто успут, ќе снимам, ќе го... Јави се, кога ќе стигнат луѓето, јави се, ќе дојдам, имам брзо, ајде. Зашто така не озбилно, бе? Абе, работа имате, бе, ало. Гледај што направи, бе. Абе, шефе, ѓурути редакција. Џанам шапка, шербет џамадам, јанлаш ние. Абе, ти само реди зборови без везе тука, слушај, Жога, и така нема везе со ова. Дај, пуштајте емисија, ајде. Брзам на лекар или фармацевт.